Јас сум странство. Во Италија сум. 12 години сум во Италија. Јас како граѓанин на Лабуништа живеам добро. Добро, но зошто не се враќате во Лабуништа назад? Нема ли живот овде? Добро, тука не да нема живот, таму сум фамилијарно, со татко ми, само тоа. А инаку добро е. Има ли голем број на луѓе од Лабуништа кои што се иселени, кои што работат во странство? Има, има. Јас што познавам во Италија има доста, има и другите држави. Во цела Европа се растурени. Ама најголем број се во Италија. Имаш ли информации, точно ли е дека сѐ поголем број жители на Лабуништа се обидуваат да извадат и бугарски пасош? Да, да, да. Имам информации. Слушам од пријатели дека бараат бугарски пасош. Ја бараат надвор иднината од Македонија. Тука нема. Тука нема. Народот се соочава со големи проблеми. Партиите доаѓаат, а ништо не се направуваат во Лабуништа, конкретно за младите. Има ли вработување, има ли работни места? Многу слаби работни места. Луѓето за егзистенција се борат. Целиот народ. Подобро ли беше кога беше општина? Па ни кога беше општина, ни кога беше не општина, никогаш не беше подобро. Никогаш. Лабуништа. Точно ли е дека сѐ повеќе жители... Jer за Лабуништа никој не води сметка за овој народ. За овој народ е катастрофа. Партиите што направија? Го поделија ли народот или? Ма никој не го подели народот, него сам се определи народот, кој што сака, на која мер. Никој не го подели народот, него моментално, конкретно, од владата е проблемот. Самата влада. Значи, за Лабуништа е задна точка и мета во Македонија. Точно ли е дека сѐ повеќе жители на Лабуништа, особено млади, се обидуваат да извадат бугарски пасош? Па слушам, не знам точно, али сите си бараат точни информации, се овие што народот се определува да бегат некаде. Не? Jer немат вработување. Вие што мислите? Партиите го поделија ли? Нека бе, кажи му што. Не знам што да ти кажам јас. Не знам. Како се живее во Лабуништа сега? За мене е тешко, не е баш како што беше порано, не е. Некогаш беше подобро, ама сега малку... Партиите успеа ли да ве поделат на различни страни? Појма, не, ќе видиме, немам појма кој како ќе се предели. Ќе гласам таму.